Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска денеска истакна дека синоќешниот инцидент во хотелот Александар Палас бил веднаш пријавен и истиот практично веќе е расчистен, бидејќи било утврдено дека инцидентот бил предизвикан од неисправна светилка. Ние веднаш, нели, направивме анализа дали станува збор за нешто што претставува безбедносна закана или проблем и практично беше утврдено дека навистина проблемот е само проблем со осветлувањето, кој не значи никаква закана нити по безбедноста на емирот, нити по безбедноста на гостите, нити по безбедноста на хотелот. Јанкуловска, која денес присуствуваше на едукативно-превентивниот настан со средношколците од Средното медицинско училиште Панче Караѓозов по повод 18 октомври, Европскиот ден за борба против трговијата со луѓе, додаде дека во моментот кога се случил настанот, во хотелот имало високо обезбедување, не само обезбедувањето на емирот од Катар, туку и обезбедувањето на објектот, како и на лицата кои присуствуваа на вечерата.